И слушавме вашите гласови, како одекнуваат низ улиците, одзвонуваат од желбата за промена и обнова. И денес стојам пред вас, длабоко благодарен од вашата непоколеблива поддршка и инспириран од вашата издржливост. Мои сограѓани, дојде време уште еднаш да се слушне нашиот глас. Кога сонцето изгрева на денот на изборите, имаме свечена должност и света привилегија да го дадеме својот глас и да го обликуваме текот на судбината на Македонија. Во овој клучен момент да ја потврдиме нашата посветеност на демократијата, на слободата и на вредностите кои не обединуваат како народ. Да ја отфрлиме апатијата и цинизмот и наместо тоа да ја прифатиме моќта на нашиот колективен глас да донесе значајни промени. Заедно надминавме безброј предизвици, преживеавме бури и напредувавме со непоколеблива решителност. И сега, додека стоиме на прагот на новото поглавје во приказната на нашата нација, да го искористиме овој момент со храброст и со одлучност. Пријатели, браќа и сестри, нашата победа е на дофат, но не е доволно само да веруваме во подобро утре. Мора да действуваме, мора да се мобилизираме, мора да гласаме, за да немаат можност да не оценуваат никогаш повеќе. Ве повикувам да излезете на избори со гордост и со одлучност. Да тргнеме гордо и масовно на избирачките места. Обединете, за да може нашите гласови најсилно додекнат ни сите краишта на Македонија. Заедно ќе изградиме иднина достојна за нашите амбиции. Заедно ќе го напишеме следното поглавје од приказната за нашата преубава татковина Македонија. Заедно ќе победиме. Ви благодарам да сте живи и здрави и Господ да ни ја благослови нашата Македонија. Да живе Македонија! Промените во твои раце. Македонија, повторно твоја. Заокружи број 2.